Празникот на трудот е на прагот, а граѓаните се подготвуваат да патуваат во соседството. Секако и по повод Кирил и Методи ќе се патува и на далечни дестинации, а атрактивните туристички места во соседството ќе бидат полни од наши сограѓани. По повод Светскиот ден на трудот, 1 мај, оваа година се доаѓа 1 мај во вторник, е неработен ден, Туристичката агенција Атлантик организираше викенд тури до соседните држави, како што е во Банско имаме една тура што ќе заминат и на Халкидики уште една група што ќе отиде, наши сограѓани. Понатаму, престојните 24 мај, Кирил и Методи, исто така имаме една група од наши сограѓани што ќе заминат за Рим, со авионска програма, и потоа имаме крстарење за Света Гора и повторно Банско. Туристичките работници се подготвени за летната сезона, од средината на мај стартуваат со реализацијата на аранжманите. А веќе од 20 мај почнуваат летните аранжмани на Туристичката агенција Атлантик, вилите на Халкидики, апартманите со кои што располагаме во сопствен закуп, и тоа почнува од 20 мај па се до 23 септември. Сезоната е веќе отворена, ги покануваме сите сограѓани кои што сакаат да летуваат, да патуваат, да се дружат и релаксираат, да излезат од секојдневието, да повелат во нашата агенција и да го добијат она што го бараат. Секако атрактивни ова лето ќе бидат повторно и летните кампови за млади, што Туристичката агенција Атлантик ги реализира во соседна Грција.